Македонија. Ја разбирам фрустрацијата, ама за жал тоа е таа теорија на релативноста. Заблагодарете му се на Ајнштајн. Ова е лево, ова е десно. Се свртиш вака, работите се менуваат. Како сте иначе? Температурата погодена ви е? Ко по дома се осеќате? Затоа што искрено јас се осеќам ко политичар пред специјален јавен обвинител у моментов. Јас сум тик-так, и денеска ќе зборувам за годишниот одмор на македонецот. А каде оди македонецот на годишен одмор, ако не, што би рекол Трпевски, кај нашиот јужен сосед? Или обаче в Банско? Ама, како што стојат работиве, до година изгледа ќе треба да рипаме ограда за да одиме на одмор. Како започнува денот на македонецот на годишен одмор? Така. Со смејање, не. 4 саат са бајле. Хотел, 5 звезди. Бунгалов, 6 звезди. Децата спијат. Сонуваат звезди. Македонкава го буди македонецот. Трпе. Ај стани бе. Шо ма секс? Не бе, оди фати лежалки. Добро, колку да фатам, бе? Па, фати 6. 2 у прв ред, 2 у последен ред, 2 у пешкирите и 2 за сестра ми и зет ми. И глупачо, ма кај ги најде 6, бе? Добро, де 8. Јеби га, Кембридж. Оди македонецот на плажа, фаќа 8 лежалки и дополнително си окупира уште 8 квадрати песок. 5 од лева страна, да си ги нареди пешкирите. 3 од десна страна. Да си ги совлеча апостолките. И назад у соба, да спија до 12 ко човек. 12 саат. Плажа, пуна лежалки. Срби, Руси, Грци. Доаѓа македонецов и почиња да вади. 2 мобилни, 3 таблети, 4 лаптопи, 5 фотоапарати, 6 айфони. Чеки. И кај ми е тој перва копија айфон 6-ката, ма? Го заборај у соба. Абе, глупач една, кај тебе у село нема перва копија iPhone 6. А се, абе, па треба да ми се јави, бе, оној техничкиот заменик на министр, бе, оној. А оној од Германија што треба 6 милиона евра фактура да ме плати, како ќе ме најдема? Не ми се верува, човече, па бомби ќе фрламе, бе. Па мене ќе ми фрлаат бомби. Мрш у соба да ми го земеш телефонот, бе, како не ти е срам? Доаѓа оваа цела попарена, го носи телефонот. Дај тоа вам, ума. Седи тука. Ај са едно селфи за Фейсбук да направиме. Децата на македонецот по дефиниција не носат купаки на плажа до 12 годишна возраст. Точка и без исклучок. И деца ко деца на моменти знаат да бидат палави. Например, да отпливаат од лабокот. Е, вистинскиот македонец не е македонец ако у тој момент не почне да се дере. Милено, пизда ти материна, искачај од таму! Абе, уште од Македонија ти викам, ако се удаиш, ќе те скршам од кјутек, Милено! Искачај, бе, кај си отишла, Милено, како не ти е срам, Милено!
Милено, шо е она таму? Еј, шекеринска во кајче! И нормално излегува Милена од вода, ја фаќаш за уво и почингаш со дисциплински ќотек. Од море, па се до хотел. Влечеш за уши, маваш, пцуеш, викаш. И не си вистински македонец, ако во тој момент на гркот, кој што цело време ја гледа таа семејна драма и те прашува «Excuse me, sir, where are you from?» не му се свртиш и не му кажеш «Од Скопје, бе, брат». Вистинскиот македонец мора да купи барем една кровна дневно од оној дебелиот, испотениот, келјав, малав грк кој што шета по плажа и се дере. Локумадес, локумадес, локумадес! Признај, вие сте купила. Некои по две. Вистинскиот македонец мора да јаде лубеница на плажа. И се знае, лубеница се јаде долна зеленото, која загорчуе малце. И кората обавезно се остава у песок. Знаете зошо? Па грео тебе, осине, да се пикаат у канта за ѓубре, не е по хасап да му еба мајката. Вистинската македонка... пуши цигари на плажа. Ама со кармин. Се препозна у ситуацијава, господја? Не. И од пушакот обавезно се остава у песок. Да види цела плажа што пуши македонката, бе. Улошка по правило се менува во соблекувална. Ама не се фрла во канта за ѓубре. Се става у чаша од Нескафе. Па се шрафи по клопецот. По упатство на Икеа состави само. И главниот декор, цевчето од озгоре. Така склопениот продукт се остава во песок на најжешкото сонце. Затоа што? Сончевата топлина дезинфицира се. Кембридж, јеби га! Вистинската македонка многу лесно склопуе пријателства на плажа. Најчесто со некоја србинка 3-4, 5-6 лежалки од лева страна. И муабетот од прилика оди вака. Јаој, сестра сладка, да ти ја нешто речем. Па јуче она свекрва моја, знаш, од мој муж мајка, нам ја уджела у собу без да куца. А ми погачама пред оно, бре, знаш. Ма не, не купаче гаче, бре, беле оне, знаш, струженка струга. Ма права селјанка, бре, кого ни из ваше Врање? У, извини, и ти од Врање си? Вистинска македонка не е македонка ако не се кара на рецепција, зашто не и се сменети чаршавите? Пошто не ли, all exclusive. Excuse me, why don't you change the charshafts? I sleep on white charshafts today. At my home I change the charshafts every day. I pay all exclusive for this. А тек шокот што ќе го доживее кога ќе дознае дека треба да плати 3 евра депозит за да земе пешкир за на плажа, човече. Па пак ли ќе краде за качалки место сувенири, бе? Вистинската македонка не е македонка ако не купи барем една оригинална Луи Вутон, ташна од некој бамбус од Уганда на плажа. Пошто ние на битпазар кај нас не се оригинал, сите знаеме, нели? Ама не знаеме дека чичко Луи Вутон има фабрика во Уганда. Луи Вутон Ugandine Edition 2015. Знаете зошто македонците многу сакаат ол ексклузив? За храна и пијање, бе, луѓе. Колку сакаш? Оди македонецот у бар, зема кригла пиво, две голтки ја фрла. Се стоплило. Зема нова кригла пиво. Три голтки. Оди кај жената, ја фрла. Се стоплило.
Зема три кригли пиво. Една пие, две дава на зетот. Се враќа назад, зема уште четири. Дели по плажа по пут така негде до кај десеттото. Е на десеттото више мора да иде да моча. Ама кај кајчето на Шекеринска. Затоа што далеко е хотелот, бе брат, кој ќе оди до таму сега да му мајкат. Е, ама кога е дома, македонецот пушта рака по пиво, ама граба оцет. Затоа што кад пиво ни е гага и киселина е блага. Вистинскиот македонец мора да знае да носи минимум 5 тањери наредени на една рака. Сите пуни до врв. Кој вика бе дека школки и баклава не идат заедно? Па една се живе, бе да бајба мајката, кога ќе пробаш ако не сеја? Плюс тоа знаеш дека жена ти спакува две кутии линекс од дома. Гревата е да се фрли дома. Знаете дека имаме посебен знак за распознавање на плажа, нели? Одиш у она најжешкото, шеташ, гледаш, гледаш. Чим видиш купаки да се сушат на чадор, о, шо праите? Како сте? Кога дојдовте, бе? А, ние денеска. Абе, кај ма најефтино гирував дека, бе, колку? Евро 80, евро 90. 2,20, човече! Не ми се верува. У тој момент звони. iPhone 6-ка перва копија од Дубај преку ИСИС канали. Ало, кај си бе, брат? Е, у Грчка на All Exclusive сме. Брат, каква понуда ни дадоа, не си свесен. Значи, за сите по 100 евра, на за 150 ни го дадоа. Ама, брат, храна боли глава, не си свесен. Значи, јадење, пиење, колку сакаш. Иди у агенција, кажи тик-так дека те прати и ќе ти завршат работа и тебе има место еден куп, времето е супер. Фактурата? Абе, ќе ти ја платам фактурата, кога ќе дојам, дај не ме заебава и се јадат. Ало? Ало, брат, се губиш? Ало? Ало? Ебата, грчките мрежи, ебата. И така цел ден. До доцна во ноките. Доцна во ноките, сите спијат. Србите спијат, замислиш. Русите спијат. Само терористите и македонците се будни. Терористите вежбаат како ќе се искрцаат на плажа од Чамец, а македонците играат јамп. До 4 саат са бајле. И у 4 саат се знае, одиме на плажа да фатиме лежалки. Фала многу. Добро ме не се штедете, да ми се мали. Много ми се свиѓа, господја, како се смее у втори ред. А сега, бидејќи се надам дека доволно ве отворив, ве препуштам во сигурната уста на Бојан Велевски. Педерска работа. Педерска работа. Па нели знаеш дека му уште еден позади? Стенд, Македонија. Може, може, добро вечер, Скопје. Мрзам тврди предмети. Подалеку, брачи. Волку луѓе на едно место у Скопје има само биро за вработување на митинг. Јеби га. Да, значи, а имаме и мунгоси од Африка. Не знаев. Тази увезени, преку Гевгелија, на топло. Братче, тема некој црнец да не те фатил, бе, од Савајле. Го има фатено црнец, еј. Затоа така се смее. Он се смее длабоко, у принцип. Ха-ха-ха, ама ако му го, знаеш, опазали кога фатил црнец, ха-ха, ой, уу, да ти е, и сега така се смее, ако, ако. Може, може. Значи, само у биро за вработување на митинг.
Зашо ние правиме избори на секој две години? Зашо? Тоа е национална стратегија. Ама ќе стасаме до тоа. Знаете ли вие што е најбитно за македончето у политиката? Сендвичите? Значи не е битно кој ќе тепа на избори. Не е битно што ќе се дешава после избори. Битно е дали ќе има сендвичи за време на избори, бе брат. Тоа е најбитно. Зашо имаме избори на секој две години? Туку така, не сакајки, од рукав, а и на две години. Деме, таков е периодот. Не е женова таков да е периодот. Значи, не е тоа тоа. Тоа е смислено, мислено, мозгано, национална стратегија за прехранување на овој народ. На секој две... Па луѓе во преку цела година немаат шо да јадате, двај чекаат избори да дојдат, бе. Кака сендвичи, братче? Ама пази, кога ќе размислиш малце подлабоко, не се само сендвичи. Мајичко ќе се кјариш. Капче. Беч. Ексклузивитете, беч. Па сега тамо март, април, ладничко е. Ладничко е, може некој шалче ќе падне, ќе улета некој шалче. Или еве, ја, например, или пре вунена чарапа, иновација. Нели са иновации бараме, даваме пари за иновации, нови идеи, програми се пишуваат. Е, од мене на програма, бе. Идеја, одма. Вунена чарапа, брат, че усред избори. Ти мене бомби, ја тебе вунена чарапа. Ајде, бе, дојди, ела ваму. Премести се со време, брат. Затоа имаме ние избори на секој две години. Втора најбитна работа за македончето политиката, знаете ли шо е? Реформите. Реформите, али у однос на сендвичите. Значи, мене ми е многу драго што нашите партии ги следат светските трендови, да, и светските трендови викаат дека во последните години во светот се појавија многу вегетаријанци. Така и кај нас. И имате нова реформа, план проект. Реформа на терен, одмас проведена. Баба! Сега немате само сендвичи. Имате сендвичи и сендвичи за вегетаријанци. Едните со салама и кашкавал, другите само со кашкавал. И чатпат Павлака. Ама тоа само за главниот митинг у Скопје. Да ги мотивират. Како бе да ги мотивираме овие вегетаријанци? Брат, тури Павлака. И како ти текна у пичку, матерно, е. Еднаш се живееме, ајде. После ќе фатиме тендер, ќе наплатиме и за тоа. И после, скупи, биле изборите. Па како не се скупи? Сеќи, одма ќе пресметаме колку сендвичи ќе се изедат. Одма. Едниве, ќе поделат едно 25.000 сендвичи, 30.000 максимум. Другиве ќе поделат едно 100-120.000 сендвичи. Тоа се у старт 150.000 сендвичи, пута 2 евра. Колку пари е тоа, брат? Пута мајчка, пута капче, пута вунена чарапа. И после скупи биле изборите. Па нормално дека се скупи. И овие, нашиве партии, прават избори на секој две години зашто го сакаат овој народ. Треба ли овој народ да јаде нешто? Треба ли да го облечеш? А? Шо е тоа порано? Една мајца 4 години. На шо личи тоа? Сега, братче, на 2 години. Таман ке ти се излити тоа кругче тука бројката, нова мајчка си зимаше, братче. Може, може, ајде се напија малце вода. Фала! Избори се ближат, избори се ближат, газови ке се лижат. Да, да, јас си знам. По мене, тоа е друга тема. Така си е. Избори се ближат, ама мене ми е многу драго што вечер во Скопје и се избра да дојде на стендап. Добро вечер! Многу ми е далеко ово, бе. Оди вам, оди, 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 не се плаши. Оди, оди, оди. Ете тука. Е, сеа. Значи, вас ви дадоа сендвич да дојде тука? Какви педери сте, еј! Без сендвичи не мрдате од дома, бе!
И после како си ја напунил салата? Со сандвичи како сум ја напунил? Овие што нема доедно нема добиено сандвичи. Затоа нема тоа. Иначе официјално сме распродадени, да ви кажам. За сите што ми се наљутија денеска што немаме карти. Додека сме тука ке политичарите, сакам да кажам дека нашите политичари имаат една професионална деформација. Таа деформација се вика многу ветува брзо заборава. Дополнителна деформација ништо не исполнува, тоа е друго. Значи он нонстоп ветува другарче. Само ветува, на пример, значи тоа му е така, он така функционира. На пример, Сабајле иде на работа, искача овој комшета што е невработен. Нели? Само он е вработен у зградата. Нема друг, он и жена му толку. И искача се сретнува тука со комшијата, нели, у влез и комшијата му вика добро утро. И за не се кираш ке да работиме и тебе и жена ти, мајка ти, татко ти, деца сите ќе работиме. Ама братче, моите се починати. Ја како нека искочат на гласање не е проблем. И ама сте нарежливи ко плата у државна администрација, од први до пети тачно. Одма аплауз. Браво, браво, добро е. Фала, фала. И тоа му е професионална деформација, братче. Иде ке жена му, пред дискочи да иде на работа, на седница, иде жена му. Жена му се шминка, не го перцепира 2%, има швалер жената, шо курац ти. И доаѓа овој, унатре, женава се шминка и он влага, нели, обетјава. Жено, ветувам дека вечер кога се вратам од седница, ке имаме секс, ако треба и два секса ке имаме. И ветувам, сега дека ова со рокови, нели тоа, сега нели е тоа модерно, ветувам дека нема да свршам предветеното, а ако свршам предветеното, да умрам или загинам за Македонија. Модерно е, братче, рокови! Рокови? До кај си ти со тоа? Па не знам, премиер, шта во нателја, шта во нателја? Тоа е рокови? Значи, како што знаете, правам турнеја низ Македонија, сега идеме само во Источна Македонија, делиме во три етапи. Оваа турнеја немаше да се реализира без мојата сјајна екипа која што е тука негде и позади таму, ме молам да ги поздравиме со еден аплауз. Фала и многу на моите родители и така натаму, тоа на крај ќе го кажем, ајде да не јадам гомна сеја. И сакам усвари што е поентата, значи сакам да ви споделам неколку причи од тие што ми се десе овие месец и пол до кога идеме из Македонија. Бевме у 10 градови, секаде имаме минимум по две приказки, ја избрав само две вкупно. Првата. Ми се јавуе некој си газда на кафич од едно помало градче у Источна Македонија, звони телефонот, ја кревам, кам, ало? Ало? Бојанчо? Као, не знаеш, као дедо ти да те праке по цигари, разбираш? Иди купи цигари. Ало, Бојанчо? Да. Слушай, керка ми те тебе многу сака. И кој за зета не ме спрекам. Добро, ајде, добро, дале. Гледала ти таму на тоа интерно. На интерно те гледала, си правил таму нешто стенд мент таму. Шо е тоа? Стенд, керефеки, вицови, шо кажуваш? Викам стенд ап, стендбай, тоа. Е, ја тук имам кафич продаден, нивите имам кафич тука, у тај град. Колку пари кошта тоа стенто? Па викам едно 200 евра. Колку? 200 евра! За вицови да кажуваш! Па ја ке застанам вицови ги кажувам, бе, дека даваа 200 евра, бе! Ама викам, значи, господине, не се ова вицови, ова е стендап. Пееш ли, бе, нешо? Не пеам. Не пееш 200 евра! Ама, господине, значи, ова е стендап, ова нема везе со пење. Свиреш ли, бе, нешо? Сега више тука те фаќа страв, братче, од дедеш да не ти искочи од негде у пичку, ба. Не свириш. Не свириш! 200 евра за вицови да кажуваш! Па оваа керка ми е ненормална, 200 мајки има да ја јебам, бе, путката мајка... Гаси телефон! Кај живеам, бе, ало? Стендап! Седи дома, нешто! Учи факултет таму, нешто, трдеза, пишу книга, ебате. Вчера бевме у Валандово. И идеме у Валандово, и да се сместиме у сите еден хотел што го има у Валандово. Сите еден, да.
И идеме со девојка ми да се сместиме, влагам унатре, не качува таа газдарицата, те туку во, но, влагам унатре, гледаме, окей, све супер, се отиде жената, ние седиме како црепо и гледаме, окей, кревет има, има кревет. Значи, нема перница. Значи, нема за што се покриеш. Има нешто као перница, али то ти е перница у покушај. И се симињаме доле. Се симињаме доле, викам, абе, шефице, викам, абе, може ли дајете некоја перница, викам, ова, не ли, викам, ова, знаеш, многу е тенка, најнек не може да спиеме. За преспивање ли сте? Па, па да. Па тука само туцат се одаци. Ама ти добар си. Добар си. Демек ти неа туцаш, добар си. Чим неа туцаш, добар си. Шо не кажа дека се преспивање, сеаки ми донесам ја зимска опрема, нема проблем. Прибор за спиење. Кебиња донесе све, окей, у реду, ајде, добро. И, иначе, за тие што не ме знаат, јас сум Бојан Велевски, за тие што ме знаат, јас сум исто така Бојан Велевски. Иначе, као хоби се бавам со глума и со стендап, а по професија сум баксус. Сега ќе ви кажам и зашо. Значи, ја на времето, која прв пат сум се родил, кој свати, свати, значи, на времето, татко ми многу сакал да има керка. Еве ја керката. Малце со брадичка. И тука има брадичка. Ама не, тоа не е битно. Не, тоа, не, тоа, тоа беше ирелевантно, ирелевантно беше. Непотребна информација. Тоа ти е као, као некој кој ти дојде на... Знаеш, си седите, си правите мобите, се убацува трета особа, близка. Дика, леле брат, како сум се посрал, се у пичку, мат. Не, фала за информација, ама мислам, немаше да спијаме, брат. Кој ти курац за тие? Немаше да спијам, бе! Затоа беше ирелевантна информација. Нема везе. И татко ми на времето многу сакал да има керка. Е, са, татко ми се вика Зоран Велевски, ама на времето имаше тук у Скопје еден многу популарен балетан, по возрасте да го знаат, се викаше исто така Зоран Велевски. Велам имаше, бидејќи човекот веќе не е меѓу нас. А, јас сум роден у исти ден со керката на Зоран Велевски. Да. Жива вистина. И доја татко во болница, нели бидело тоа што бидело, доја татко во болница, доктор вика Зоран Велевски, да, Зоран Велевски, сопруга Велевска, да, Велевска, да, земјите, тоа ни спрат горе, шо биде? Керка! Ома тука, вртање телефони, дедо, дедо, баба една страна, дедо, баба друга страна, чишко една страна, баба, дете, сите, доја тука, плехови музика, ау, се дешава 300 ствари, бомбонери, фрчат, скари тука, идат нагоре, се качуват на втори спрат, влага, еве вашата сопруга. Братче, ја може сум пијан. Овоа е керка ми, брат, але ова не е жена ми, 100%, еј. Жена ма го гледа, вика, докторе, ја не сум пијана, тазе породена. Овоа е керка ми, але ова не е муж ми, другарче. Чекайте малце сега, Зоран Велевски? Да бе, да, Зоран Велевски. Велевска, да бе, да, Велевска. Балетанот, не бе, ја у железница работам. Ау, ти си другиот Зоран Велевски, бе. Ти си на трети спрат горе. А, и шо? Машко, пудат. И дошол таткој кој ме видел, кој рек, прво кој првите зборови му биле, пудат ибам, баксусот да тибам. И како да се вика детево да не се вика баксус, б, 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 Бојан. И така се роди Бојан Велевски баксузот. Али види, има една позитивна ствар. Тази увезени мунгоси. Ао, многу ги обожавам у Гевгелија, имавме какви мунгоси имав у Гевгелија, тројца напуштија пред време. Не ме терете. Значи, баксус, братче. Баксус, али види, има една позитивна ствар која знаеш дека си баксус. Барем знаеш дека никад нема да фатиш у кладилница, бе, брат. Не фатиш у кладилница, крај! Значи, јас сум толку баксус, што и да сакам да уплатам ливче,
ќе ме згази кола на путна кладилница да ти е. Значи, не бе брат, не уплакам, разбираш. И сакам да прашам тука од мажите у публика да крене рака некој, дали некој имал грда девојка у животот? Шо рече? Само мушко си имал? Не те разбирам, брат. Ке речем да ти рече грда, да те разбирам. Вака не... Валја, он те разбирал таму. Може да си размените бројчиња. После. Ке ми биде интересно, еј. Па еден црнец ако ви суба... Ле, јако ке биде. Ке јадете банани цел ден, зрели. Она, јако зрели банани. Скоро црни, она, знаеш. Со многу витамини. Значи... Не, добро, битно ми е дека се забавляме, тоа е најбитно. Значи, види се, грда, уреду. Види се, нели као жените важат за понежна половина, за поубава половина. И тоа, знаеш, кога имаш грда девојка према внатре, меѓу вас не е проблем. Према надворот проблем, братче. Значи, нели, доаѓаш и викаш, добро вечер, јас сум Бојан, а ова е... мојата... половина. Значи, види, од друга страна, например, па, окей, добро, а например, кога другарти ке си фати јака цура за девојка, муабетот у друштвото е многу конкретен. И конкретно насочен кон конкретни точки. Нозе, къс, цицки, уста. Леле, брат, каков къс има и. Леле, братче, колко е, ау, братче, ако ти е цура, не би, просто не ме сваќај погрешно, брат. Значи, конкретно е, има за што да се прави муавет, разбираш? Имате муавет, кога е грда, шо ќе му кажа, брат? А он среќен, као овој, фатил цура, разбираш? Конечно! Една му е, таа е! Ни, абе, братче, има една песна, викаше, ние живот и една жена, ама не ја знаеш таа. И доаѓа типот, вика, среќен, вика, а брат, кажи каква е, јака. И сега ние стоеме код Црепо и пет души го гледаме. Да бе брат, топ. Општо е, разбираш, да бе да лака, ја бе цура ко цура, разбираш, топ. А у тело? Кажи како јако тело. У тело? Топ карактер има у тело, брат. Кога ја видам, многу убави очи има у тело да ти е. Значи, толку е грда, што кој ќе го отвори фрижитерот, пола храна се расипуе, бе, брат. А ово го зборам од искуство. Мене никој не ми дава дома да се фатам за фрижитер. Сигурно и на тебе, брат. Од тука те гледам. И сега, нели... Напунив 27, сега у јануар ќе правам 28, неам коса. И од дома те бркаат, ајбе шо напре, иди жени се више, да не те гледаме више од дома, шо е ова. И се викам, добро, ајде се женам, која да ја земам, бе? Е, викам, размишлям, сакам спортиска. Тенисерка, братче, за тебе ти бапне една клоца, толка и бутови имаат. Има цела недела да кривиш, вака кидеш. Викам, тенисерка да земам. Види, со тенисерка има да се осекјаш као најболи јебач у мало. Ао, братче! Ти ли си тенисерката, бе? Тој да те земам, ела позади! Ела позади! Да баш да видам како овоа, о, како премино... Тенисерка, братче! Најзашо ќе се осекјаш као највеќи јебач у мало? Не дека она е толку згодна, току колку многу јако стека као тебе, бе, братче. Многу јако стенка, бе, брат. Се гледали женски дуел у тенис? То ти е као лезбенски порнич. Да, само што тенисерките боље стенкаат. Сте ги слушнали ли? Она курникова, курни... Шо личи тоа, бе? И ја дома, у недела, у три саат гледам Евроспорт тенис на муте.
Мутав се правам. Мајка ми спие, трета смена на работа била. Овие врска. Жената вика: "Сега ли најде порничи да гледа у три попладне? Па у дневна не можам на мочење да искочам. Не е нормално, види, будала невоспитана говедо." А нема везе, ти тенис гледаш. А добро шо не е пинг-понг, купичко, матер. Као ке звучи у пинг-понг? Али види, со тенисерка, ако фатиш цура тенисерка, која се расправате на дистанца, братче. Значи, ти од едниот крај на маста, таку струмици, маста, а она од другиот крај на маст, и гледа, нема тениско топче у близина, пошто, братче, не дај Боже, еден бекен форхенд, бекен форхенд, остана без зуби, брат, толку. Крај, импланти, по 50 евра, готово си го најмо, дигај кредит. И, окей, тенисерка, тенисерка, у реду. Али, например, сте ги видели ли овие шо креваат товар, бе? После тенисот, не ли. Ми се убацува една, значи завршува тенисот, не шао, и гледам овие шо креваат товар. Викам, замисли оваа да ја земе, брачи. Кузна е шо фаца прави која свршува, бе? Ја замишлям врз мене. Не знаеш дали да бегаш, шо да правиш? Не дай Боже да ѝ се отпушти! Не дай Боже да ѝ се отпушти! Отиде на Костозглобно! На Карил! Не те спасуе ни ова, спазија Софијано, никој не те спасуе! И викам, се мисли ова за жена се земе, браче, топ! И викам, чека да најдам на интернет некоја ЈПГ сликичка, да најдам некоја до 200 кила. Шо дига до 200 кило, значи. Толку ли бе мисли дека неам вкус? А не е уредуво. Не, мислам, башка мислам дека сум вкусно облечен. Малце смрди, ама нема везе. И, значи, ја гледам една, фатена, значи, многу таа популярна беше, гледам по настатен, ја препознаваат сликата. Значи, вака изгледаше сликата. Она, братче, фатена, у тачен момент, унаа фацата шо е... Знаеш? И како вака го држи тоа, и у тачен момент, како се подмочнуе. Али у фелш. И гледам, викам, кога ја видов сликата, викам, еј, топ идеја за фонтана на площата Скопје. Шо ви фали, бе? Шо ви фали на оваа? Ке ја подржите ли оваа идеја у собрание? Ке дајме ли подписи за ова? Топ идеја, па нема трошок, бе, толку е тоа. Па ако може да има лавови шо повраќаат тамо, зашо воа да го немаме? До сега има три лава, има угинато до сега. Кај со овие анима мунди? И вика, да, тачен момент. Знаете ли вие зашо Букефал да дигнат на две нозе? За тебе, брат, знам дека не знаеш, од Африка си, пене. Знаете ли зашо Букефала дина на две нозе? Не знаеме. Па за да видиме зашо кур пари сме дали, бе, брат. Јаго, ја курако! Кој ќе дојат од странство некои, а странци ме дојат и не да поштат и кажат: "Excuse me, а вие по што сте познати тук у Македонија? Јаго, ја по курако." Гледаш ли како те крие? Може цела Америка со се Обама да ја надене. А тие двете топки, шо те боле куро за топките тебе? Естетика е тоа, 2 милиона е топка, бе! Не разбираш ти тоа! А, да не забораваме една едукативна ствар на оваа шо беше со теговите. Ми кидна мислата, од овие мунгосите. Да, многу ми е јака фората, морам да ја кажам. Значи, например, со оваа шо дига тегови, не можеш секс да имаш. Например, да сакаш да и влезеш у мисионерска поза. Да објаснам мисионерска поза за вас сега. Значи, мисионерска поза е поза у која што жената само лежи со трите дупки вперени према мажот и ти пробуваш да го мушиш у едно од дупките.
Тоа е поза у која што жената само лежи, ништо не прави и јаде гомна. Побрзо, побрзо. Јаго ја, тего те, сјаки дое. Чекай маца, ма не толку споро, побрзо, не толку брзо. Појако, не толку јако ме боли. А ти не е питу дали можеш брат, копај нивата, орај. Разбираш, ти не си питен, она е најбитна. И, да се вратиме на ова, значи, да сакаш на ваша дига тегови да и влидеш у мисионерска поза, она лежичи, она лежи ти таман да и влидеш, и оп! И, мисионерска поза е поза која што ја ја викам уморни косач поза. Или, ја дојде! Али види, имаш разлика. Уморни косач поза е, она лежи, гледа турска серија, ти клецаш. Значи, не заинтересирана, брат, че вика, ле, у пичку, ајме до каде, а не и текнуло да стане? Не. А ја дојде е малце, како ти кажам, ентузијастичка. Она дојде ја дојде и ти се смее. Не знае она зашо се смее, ама се смее. Разбираш? И, сега кога сме мишек ова едукативно, да, документарно едукативен образовен програм, нешто седам на Фейсбук и ми искача некоја статија на интернет, некоја истражување, пази, германци више не знаат кај да трошат пари, и германецов истражувал и статијата вика вака. Македонците имаат најмали куриња на Балканот. Еј, ама се насмеа, вау, втори дет. Стрека, дечко ти не е тука. Што е ова, бе, викам? Ја дур неа прочитав статијава, не ми беше јасно како може, кој како сака така да не дупи. Еве, грците, например. А ние не сме имали зашо да дупиме, бе, луѓе. Грците, например, они не дупат како сакаат, братче, од напред, позади, уста, уво, у нос, у грло, отворено, ларинго, локти, прават, секој ден. Разбираш? И, да. Значи, како сакаат, не дупат. И што е најстрашно, ем не дупат, ем не викаат по име, бе. Еве, а те прашам, ти девче, како се викаш? Данче. Еве, да замислиме ситуација, дечко ти те клеца секој ден. И, наместо Данче, Ирена ти вика цело време, како ќе се осеќаш? Убаво ли ќе ти биде? Така и на нас не, не убаво, ние се Македонија, они Скопје. Нека ме Скопје да ме викаш. И ја праќам статијава на девојка ми, на чат, и ја праќам на чат, она праи само едно син, и ми враќа едно кратко и јасно, тачно. А јас сум и прв. Али сигурно ми е поголем од твоја брат. Па сега ти види, мислам, разбираш. Јеби га, и сега некој публика си вика: «Ей, комичар, еде смешен, еде тебе бабека, ей, лажеш!» Не ме срце, ако сакаш, ела позади, ке се совлечам. Има да се утепаш од смење. Ке ни биде смешно. «Ей, како е!» «Ли, ми е страв да го бацам, да не го прокутам, ке ке оди да не идем, ли, како!» Сега ќе се дигна, така? Шо, дигна ти е? Шала на страна. Много јако го кажеш на стендап, шала на страна. Шо дошле луѓе ово да ти е? Не, значи вака сега. Јас сум стварно глумец. И сега, окей, е тоа све, али се е тоа уреду до моментот кој ќе треба на баба ти од 89 години да ја објасниш дека си глумец, брат. Чи тоа е немогуча мисија. Синко, шо работаше ти? Глумец, бабо. Шо? Глумец, бабо, глумец. Шо збораме ово? Адвокат, бабо! Убо! Убо, сине! Крадеш го народу, ама за тебе нека има!
Да, значи, глумец, јеби га, проклета професија. И сега, као, кој ќе ти дам еден надвор, значи, на настап, дали негден из Балканов, и сега ме прашуваат колеги, ме вика, абе, добро, ме вика, ви у Македонија, таму, вика, тоа глумците, вика, нешо, работите ли, ме вика, снимате ли нешо? Снијаме, брат, како не снијам. Еве, ја, например, два пути, јам путја снимано. Да се работи нешо! Жените. Е, Данче, жените се вечна тема. Значи, ја која сакав да ги разберам жените, викам, дай да некоја, да најдам некоја паралела, барај, барај, паралела, и дремам на Фейсбук и викам, абе, глуп. Па Фейсбук ти исто као жена. Од него го причини. Прво, со него не можеш да се разбереш, ама па не можеш ни без него. И второ, тамън ќе го научиш како функционира, он се менја. Сте ја приметили ли фацата на жените која се расправаат? Ја ја викам та ризик фаца. А ако е од Ѓорче, шо, мајка ти? Добро, не е само Ѓорче, припор, натака. Каже се цепе дрва, од цепање дрва доаѓа, брат. Шо, мајка ти? Значи, па таму се греат на дрва, шо? Ние дома не се грееме. Исключено ни е парното. Нема на шо да цепам. Али тебе можам да те цепам, брат. Да те расцепам. Като ружичка да те отворам. И не знам зашо штипскиот ми е посмешен кога дупам него. Не знам зашо, интересно ми е. Значи, да, и фацата, братче, значи, доаѓа, значи, ја прај фаца и сега ја прашувам, викам, маче, зашо ти е ваква фацата? Каква? Па, таква! Таа ми е мене фацата, Бојане! Таа ми е! Па ти беше таа фацата ке те пикне во подрум Лурци да бркаш, бе, будала. И сега пази што се дешава. Или ти може би мислиш на некоја друга? Зашо бе Данче мора да има секој пат некоја друга? Зашо мора ти стално да убацуеш трета особа женска која се расправате? Зашто? Непотребно, фокусирај се на нашиот проблем, разбираш? И тера дали вика, или ти може би мислиш на конкретна особа има, пази. Или ти може би мислиш на она убилите панталончиња, Бојане. Може би фацата ми личи на неа, ама газот не ми личи, така? И сега, ќе ви давам еден пример за оваа ризик фаца. Значи, онако ќе се изнервира, братче, оваа фаца, и прво иде фацата едно 15 минути, па иде она, разбираш? И сега ќе ви кажам една ситуација со фацата. На девојка ми роденден, ја доаѓам кај неа на врата, звонам и викам да ја оригинален сакам да бидам, разбираш? Да бидам оригинален, се трудам. И не се кајки ми улета на МТМ. Гледа некој МТМ? Која е таа телевизија? Добар ден. Јас утепав двајца луѓе, а вие шо правите? На МТМ, го јам кажано овоа, никој нема дознаено, нема везе. И на МТМ ми се убацува спот од Маријан Стојановски, го знаете овој, со вегите. Да, овој, шо двете веги му се као две лебарки што се парат. Споени. Едно време пробуеше да ги отдели, ама нема се, гледа тука, братче, тоа, не ти проаѓа так. Заебавај. И викам, ми улетуе спотот од Маријан Стојановски кога доаѓа со цедето на врата. Викам, Бојане, тоа е тоа. Прво, овој спот никој го нема видено. Никој не го знае. И ти, и она ќе мисли, ти си оригинален. И доаѓам ја со цедето, кога банте тој спот, нели со цедето. И дзвонам на врата, она искача со цедето од Маријан Стојановски, кога он на спотот кога влага. И почнем да пеам. Роден ден, мала забава. Она почнем веќе тука вегата една.
дојдо без да ти се наја. Другата вега? Авам. Викам, Маријанчо, браче, ти да се најавеш, до сега си ти ке си отиде, брат. Ама добро, нема везе. И стојам вака со поклонот. И почиња лентата тука. Го ведо едно пичка ти материна, ова ли е поклон за роден, ја тебе ке ти купувам сеат од 150 евра, ти ке ми дојаш мене со цедот Марија Стојановски будала една. Што се курчиш, ма? Сите комши не разберат. Што се курчиш, ма? А иди најди цедот Марија Стојановски да те видам, бе? Не постои! Побрзо живот на Марс ке најдат него цедот Марија Стојановски, бе? Па што? Па тоа цене треба да има, треба да има посебна витрина у археолошки музеј на Македонија, бе. У одел за ископини. Пошто кој ким го однесеш таму, ке ти речат, од кај го ископа, бе, брат? И тука ризикуваш, девојка ти да ти раскине, ама за озбилно. Пошто има и за неозбилно. Вечерот ти раскинуе, са бајлета у 8:30 те буди. Малкочку педера вчера! Ама уште еднаш ако ми дојеш на цена Марија Стојановски, ти ема матер! И... Е сега, да, тоа е жена, браче. Значи, има два типа на жена. Комплицирана и покомплицирана. Значи, види само колку списанија има за жена и свети јасно. За диети, за облека, аксесори, шминка, секса, за маж има само едно. Билтен. Значи, не е ни списание, братче. И кај нив, све е у шифри. Кај жените, све е у шифри, брат. Нема конкретно, значи, еднаш не е дошла да ми каже Боки, тоа, тоа, тоа и тоа ми смета. Јок бе, брат. Увек ја прашу култното прашање. Маче, шо ти е? Ништо не ми е! И сега, ова навестува една расправија, која ќе трае 5 минути. Меѓутоа, види, за нас 5 минути се 5 минути, за нив, браче, 5 минути се 45 минути, разбираш? И увек почиња со незиното, ништо не ми е, умеѓу време ти почињаш да збориш, али си стаен на муте. Значи, не допираш до неа, брат. После 45 минути. Прај шо сакаш! И си оди! Или, например, втора шифра. Гласно воздивнува. Оваа се спаја со фацата. Прајте муабет, прајте муабет. И она више зима ваздух, тука више си на далина. Е сеа, ова не е збор, не е реченица, али е невербална изјава. Невербална изјава, не да звучам ко портпаролов на МВР, е невербална изјава, човече, не ми се... Сте видели ли пресконференција на овој заменик, шо портпарол на МВР, што беше? Дегно е, вак изгледа тоа. Ова е невербална изјава, која во 99%, чек мац, од случаите, е погрешно протолкувана од страна на машкото лице. Значи, кај сите портпароли, таа капината е стандардна висина, кај него е 25 см пониска, пошто не дај Боже, некоја пресконференција и лицето БЦ влезе у ВЦ и тука со шипки клоци дупант. Ке попие некој микрофон, ке остане без око да тие. Гласно воздивнува. Следна шифра, да се врати жените, да се вратиме кај нив. Трета многу опасна шифра. Уредуе! Значи, ништо не е уреду, братче. Знаеш што е најстрашно? Ништо не е уреду, ама ти па не знаеш што не е уреду, бе, брат. И... Далје.
Кај нив, кај жените све е обратно. Све. Ако ти каже да, значи не. Ако ти каже не, значи да. Пример, ако некоја цура ти вика немој да ме факеш тука, никако дечко имам, немој да ме факеш, тоа значи факе ме, растури ме. Твоја е, браче. Ја клеца 100%, осим ти, браче, ти нема шанси. Ти нема шанси. И сега, све е обратно. Доаѓаме повторно до ситуација со маст. Петок, 6:30 на вечер, она глеа турска или индиска серија, зависи што се нуди. Ти пристапуваш со мала доза на страф. Секојдневна ситуација, ке стасаме, ке ви се разјасне. Не ме, ке дојам па таму, живе, седи. Влагаш. Ај, бајаш. Маче, оди свари кафе, сеја. После 5 минути, ако е на плинско, 3. Повели, фала. Кажи! Кошула у пичку, матер треба да се пегла у маму, да ти е... Кажи, не бе да те прашам да имаш за перење на 30, да те ставам за перење. Шо е? Маче, знаеш дека денес е петок? Да, знам! Чисто да прашам. Ја сакав да искачам... Ке искачаш! Да пружам алишта, де? Алишта ке пружам до двор да искочам, значи... Не замарај, гледам серија. Ха? Пружаш алишта, јеби га. Се враќаш. Поголема доза на страф. Гледаш далинското да не е при рука, пошто тоа лета, братче. Маче? Ние, јас и ти, да бе да, јас и ти мислам, ние, нас, знаеш колку те сакам ја тебе. Со другарите, ки идеш у кафана? Не бе у кафана, онака. Дојди вам. Не, тука ми јубам од овој крај на масата, шо? Дојди вам. Океј да идам у кафана со другарите? Ако! Терај си! Нема никаков проблем! Јас не мора никаде да одам! Ке си седам дома! Тука више ја бара вазната. Ти више си уходник. Под отворена врата и ти дзирка само главата. Маче, да не си нервозна ради ова со кафанал? Не сум нервозна! Дораме сонце, не вика и не вика! Кој вика? Па ти викаш, не ме провоцирај! Прај шо сакаш, уреду е! Братче! Две шифри у една реченица, прај што сакаш и уредуе. Седи си дома, бе, брат. Седи си дома, бе, братче. Може, ајде, може, може, чим сте запнале, ајде, добро. Седи си дома. Петок, кафана, другари, Миле Кузмановски, не кани ме. Глупости. Седи си дома. Земи си пола кило ракијичка. Салатичка. Цак, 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 цак. Пушти си малечката, невеста. Па шо? Па после пола кило раке и малечката невеста ти е профисерија, бе, брат. Само знаеш што нема, ти биде јасно? Тоа која сецка кадарот. Само сецка кадарот у пичку матерну. За све сецка кадарот.
Пример, малечка треба слика. Имам пролив. Цела Индија ја дала. 15 кадри. Сецка кадарот, братче. Значи, така се прави серија со 50 евра, бе? Три реченици и еден исти кадар по 50 пути врати го. Немало, не можело македонска продукција. Ете ти, бе, брат. Значи, после пола кило ракија, значи, само после пола кило ракија нема ти биде јасно само тоа која сецка кадарот. Дали ти више си се начукал или сите има слаба графичка? Само тоа не ти е јасно, братче. Е сега, еден совет за овие шо, за сега, и малку повозраст од мене што се влезени веќе у бракоразводни обавези и овие што допрва ќе влезат у бракоразводни обавези. Значи, овој совет, братче, се вика за мир у куќа. Тоа е невозможно, ама добро. Тоа е да пробаш незино да те заеме. За мир у куќа. Иде вака. Немој по ниту една цена да дозволиш да ти се примети на фацата дека не ја слушаш дур ти збори. Абе, ме слушаш мене, ти ме шо ти зборам? Готово, кај, нема, не, готово, брат, си го елкурот, саа ти по предавање, нема назад. Ете ти, таков си, никогаш не ме слушаш, ја джабе зборам. После ти на мене ми викаш дека ја на тебе не сум ти кажала, ти мене не ме загаш. Ти не можеш да ме слушаш, а камо да... И сега, вториот дел од советот, не паничи. Од неколку причини. Прво, ако е тенисерка, веќе кажав, ако ти га тегови ке леташ низ прозор, ако е обична цура од Дьорче, си ева мамата, браче. Не паничи, она така си бара внимание. И сега ти тука треба да ја кажеш, не срце те слушам, како не, Реал Барселона некоја глупа утакмица тука нешто има, катастрофа, Меси даде гол 45 метра, ужас! Задниве две реченици не ти ги фатив. Ти се спие? Оо, шо да ти правиме? И, значи, така и кажа, че тука ја смируеш. А знаеш обе вие жените не си барате внимание нормално? Нормално е, брат, че ти тоа е нормално, ти каже. Поки, гушни ме, бацни ме, гални ме, клецни ме. Нормално, не сме како вас, барем ние, не сме како вас. Не можам сега! Мача, дай бе само малце. Не можам! Ме боли главата! Добре, ставаме со тоа главата, дај смисли нешто друго. Не можам! Утре треба да добијам! Е, добре, утре е тоа. Да, утре е. Ама денес стомакот ме боли. Не може. И сега, мажот, сапиенс, вие сте хомо таму, не ме рачунам. Мажот, сапиенс, ја прави најголемата грешка у праисториското постоење своје, од палеолитот, ја моли за секс. Испери на рука, братче, терај дајле, ке ти спадне, најаш она тестостерон, ке ти спадне, ке избатиш од себе негативна енергија, отров, све, не се заеба. Не! Моли. Ајде да прашам тука, дали некој има молено за секс од мажите ги прашам? Шо па да не сакаш сите да ти кажа да, јас! Ти не молиш, брат, тебе те клецаат, знам. Тебе те исклучив од комбинација. И сега, шо се дешава? Молење за секс, на шо личи ме, бе, која моли ме жени за секс, бе, на што личи ме, бе? Па неаме грам достоинство, бе. Грам достоинство. Па тоа циганчето шо бара 5 денара на улици има повеќе достоинство од тебе, бе. Он е конкретен. Он има јасна, конкретна цел, има достоинство, тоа ги и ти вика. Чичко, дај 5 динара. Неам. И каков педер си. И си оди. Си оди. А ти не си одиш, брат. Тука си. Малце. Те мова, малце.
сега види, жена, комплексно биче. Комплексно биче. Треба да ја објасниш што е тоа малце, да ја разграничиш дали е малце како временски малце или малце како главичкото малце. И сега тука ја разграничуваш одма. Маче, те молам, е, само 2 минути, 3 минути да го ставам преку силикото. И шо е девојка ти ја брат микровална? Па за 3 минути шо ќе ја навиеш на 3 минути, ќе го бабнеш 3 минути и ќе направи тинк! Треба да го извадиш и ќе ти залепиш шамар да ти ја, нема логика, разбираш? Е сега, жените сакам да ги советувам нешто. Значи, овие помладите сега, шо уже не се влезе ни у брако развод, ни обавези. Значи, девојче, кој ќе те викне машко кај него дома да гледате филм. Значи, нема да гледате филм. Значи, како да ти објаснам дека филм нема да се гледа? Ја може ќе го пуштам, ама нема да го гледаме, бе, сестро, како да ти кажам? Ја ја викам, тој ке мене филм да гледам, она мисли, стварно филм ке гледаме. Будала работа. Од дома сум избркал се, мама, тато, пато, вика, беде, клецам вечер, доа ја она. Наоружана, братче. Филм ке гледа? Да. Наоружана купила пуканки, пукани, не пукани, за у микробранова, за не микробранова, кикирики, печени, не печени, лјупени, не лјупени, пиво, сок, чипс, разбираш, дојте до мрасо, 2 кеси. Филм ке гледа? Доја, насмејана, со позитивна енергија, пуна себе, ке гледа некој романтично срање, и доја ге вика, поки? Шо филм ке гледаме сега? Шо филм ке гледаме сега? Зини да ти кажам, шо филм ке гледаме сега, е бате тоа муналка. Филм ке гледам. Насмете се, ке ме сачекам. Ајде ви кажам еден виц, пошто не ли у вану у град човам и ми кажа, вицови кажуваш! Сега ќе ви кажам виц, да не кажувам вицови. Го фатиле циганчето како краде. И му рекле, сакаш сега да те убиеме или да те ебеме? Да, ми еби ти е чичко. И му дале вазелин и взема тука, тука шлапа, се мачка, се мачка. Абе, глуп на газот на мачка се да не те боли газот. Газот ќе поминува, а чичко от душа ќе боли. И уште еден ќе ви кажам, овој са бајле го слушнав. Влавот го вика детето дома на ручек. Штерио! Нема братче. 4 деца, мушки и сите штерио се вика. Од 4 деца, 5 штерио се да тие. Штерио! Оди дома да ручаме. Ручавка е трајче, тато. Браво бе, штерио бе! Алтан дете бе, ќе те биде бе. Браво бе, штерио бе! Гледаш ли ме, жено, како сум го васпитал? Гледаш ли ме, жено, како сум го васпитал? Е, тоа ти е влав. Е, сега, озбилна тема факјам, озбилна тема факјам. Озбилна тема факјам. Озбилете си. Ново компоновани македонски песни. Дечко, на шо личи тоа, враче? Еве, вчера имаше Тамара концерт и ме инспирираше да напишам нешто за денеска. Она имаше, значи, на шо личат овие песни, еве, нема веќе, знаеш, порано која моите биле млади, имало некоја дешавка у песните, имало некоја романтика. Денеска песниве се све гола вода, све директно, разбираш, не, некои немаат логика. Еве, сега ќе ви кажам, Тамара и Врчак, молчи, молчи, љубов моја, знаете? Ја знаете. Знаете како е текстот? Значи нема логика. Треба да ја бараш логиката. Молчи, молчи, љубов моја, 1-2, 1-2. Чекай малце се, шо има без ова 1-2, 1-2, сомот? Аха! Он е у ствари од позади и прај 1-2, 1-2 и вика, чути мори, пошто неговите су другата соба. И тера натака, песнава тера натака и после некој време Тамара му вика. Пред тебе ко болка стојам. Ја растулил овој, ја утепал.
Значи, ужас! Катастрофа! Ужас! И сега викаш, пичку, матер, младинава, овие мунгосиве ги испуштиме од рука. Ги испуштиме од руки. Дали сте видели денеска песниве на шо личат, бе? Пак ја кажа, порано кога моите биле млади имало некоја метафора, имало романтики, нешто е завијано. Например, ковардар ке дотечам на раце, ке те однесам кошара ке израсне. Љубовта наша голема. Значи има некоја дешавка ке ја качи на врвот на шарата, ке праи качи се сими се клекни си. Има дешавка, ама не е директно, бе, брат. Значи, те остава да фантазираш. А денеска на овие мунгосиве, шо слушаа, бе? Млади, не знаеш шо слушаа? Дей се, ке ти кажам. Пази, значи катастрофа, значи ужас. What I want, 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 what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. Шо е ова, бе? И сега, ти доаѓа мала да ти го кажа, тој треба се снајдеш. И викаш, I know a place where you should go. I know a place you belong in my bedroom. Идете у bedroomот и влагате унатре и викаш, get down on your knees just a little bit. Open my zippo just a little. I got the magic stick. И после и викаш, I'll take you to the candy shop. I'll let you lick the lollipop. Go ahead. Go ahead, girl, don't you stop. I let you lick the lollipop. И она, пред да видиме дали работи фонтаната, имаш она, дели, I let you lick the lollipop. Знаете како се предава тоа на македонски? I let you lick the lollipop. Чукс! Чукс! Ако има крив носот, тоа и е од многу ма чук, чук, чукс. Бегај! И сега, биде работата, бидна, завршивте работа, не и текнува да си оди. Сакала да се кали. Да се мази. А нема везе, ти службено си ја тепал 3-0, чао! Ајде беги! Не! И сега, и ја пушташ, демек така ти звони телефонот, пошто сме кај песниве, ја пушташ од Владче. Сакам да ти кажам, оди си, некако со други зборо, ало! Еве, тука тепав една 3-0, не е текна да си оди, брати, така. Значи, катастрофа и... Косвека и песниве. Сакам да дадам еден предлог до Министерството за внатрешни работи. Да. Значи, ајде да усвоиме нешто, да направиме нешто по што нашата полиција ќе се разликува од сите други полиции во светот. Наместо нашите стандардни овие джандарски сирени уи-уи-у, ба-бап, на шо личи тоа? Ба-бап! Демек шо полиција во гојме на ба-бап? Шо личи тоа? Јау! Врча, ово тебе ме препак, еј! Ме колнеш излеа, ме колне! И викам, наместо стандардните джандарски сирени уи-уи-у, ба-бап, дајте да ставиме некоја нова песна. Некоја оригинална песна за растерување сообраќај. Еве, например, оваа. Замислете, доја делегација Обама. Го носат у Македонија Обама и за растерување сообраќај песнава. Му, бич, get out the way, get out the way. И му ка, а, браче, кажи, а? На Обама, кажи, а? Е, да ти ја не разбираш ти, бе. Не ви текне ова, бе. Нема во Европа, бе. Ова само у Македонија го има. И... Сакам да прашам тука... Дали некој од вас имал другарче буквалиста? Буквалиста, братче. Значи, со буквалиста не можеш да правиш муабет на раат. Значи, не можеш ништо да му кажеш. Пример, да му кажеш, оди изгаси го компјутерот. Кофа вода му фрли, брат. Доаѓаш кофа вода. Шо, па брат, сега толку вода имаше, немаше многу. Ама нема везе, шо, не е многу мокро, а? Иде у ВЦ, искача од ВЦ, пушти вода у ВЦ. Иди пушти вода у ВЦ да ти е вам. Идеш после 10 минути у ВЦ, базен! Браче, немаше топла вода, само ладна, ама нема везе, а? Кажи, шлапка да тука е, а? Не е лошо. Шо, па не ми кажа ти да изгасам, пушти вода. Не е лошо, а? Кажи. Не де Боже да му речеш, иди запалија колата. Изгашаш на паркинг. Шо бидна? Брат, само литро бензин имав. Са не гори нешто, вау! Ама, ко за пред нова година, добро е, а? Кажи! Значи,
Ти го сијевал компјутерот, ти го поплавил станот, ти ја запалил колата, не можеш ни да го опцуеш. А на иди еби си мајката! Ало, тетка Савка, бегај, бегај! Бегај! Деке! Деке да ебам! Деке! Бегај! Ке ја носиш на душа жената. А замисли, пази се, едно време имаш овие рексоните, тие, не користам ја тоа. Се осеќа овој први ред тука, гледам више. Да. Ја, значи, рексоните порано има ние, нели, до 24 часа заштита, така, 24. После искочија 48, дебе. После искочија, таму колко има да е 72 часа заштита. И братче, буквалиста, си купува една рексоничка, се прска у понеделник до петок. У понеделник и у петок. А, три дена? Три дена, братче, у понеделник? А, абе, иде ми избаја се, не, братче, си пише тука три дена, братче, толку. Ај сега да замислиме ситуација. Се возиш у двокатен автобус, нели? Пун со буквалисти, пензионери, полошо пензионери буквалисти у сезона на мишки. Не кеш, братче. И сакам сега збор два за нашиот ноќен живот, бидејќи веќе се приближуваме кон крајот на вечерашната представа. Ноќниот живот у Скопје не може никој да го сфати. Никој. Значи, ноќен живот у Скопје, само кај нас на една иста журка урокот сега типол ке слушате 16 различни типови на музика у еден исти кафич. Увек почиња со тупси глупси. Пол Ван Дајк, тако срање. Тупси глупси, тупси глупси, тупси глупси глупси, многу си глупси, тупси. После продолжува со хип-хоп. You find me in the club, I'm a fool of a... I wanna love you every day. Нежно. И након ова нежново, се дешава еден преокрет, што мене стварно не ми е јасен. Иде вака. I wanna love you every day. Доказ! Јас сам ти живи доказ, када ти буду јавили да вода нешто носи. Што носи вода, то ни сама цеца не зна. И након цеце го добиваш мојот омилен шако полумента. Го знаете, така? Полумента да ти е. Ја првпат кога го слушав, мислам дека е паста за зуби да ти е. Скоро па мента! Со наа неговата, она е лепша од сношти. Треба да направат реклама за тоа. Да направим стварно паста за зуби полумента, користи полумента и бичеш лепши него сношти. Со наа неговата, она е лепша од сношти, ние нир. Прекрасен текст. Длабок текст. Кога го слушам, миска чавака нешо од лабина ми гледа тука и од тука, ама не е питно тоа. Пак непотребна информација, пак непотребна. Икам, замисли ти, овој прекрасен текст да го рецитира Раде Шерпеджија максимално сериозно. Као ке изгледа то? Она је лепша од ноќ. Сношти. Је мирису коси. До неба ме носи. И заноси. Рожен, само за тебе, лепота од жене, без ње, без ње, ми се кучи, не иде. А она друга на Миле Китич, Шанкеру, каква е таа песна, бе? Значи, као иде песнава, Шанкеру! Ночас буди друг цели, ночи пиќе, Шанкеру! На шо личи тоа, не де Боже да ти звони на аларм са бајле да ти е. Цели ночи пиќе, Шанкеру! Шо е, каква песна е тоа? И ја викам, замисли оваа нашава омладина, турбофолк омладина, да пее странски песни, у турбофолк верзија, како ќе изгледа тоа?
Значи, странски песни у турбофолк верзија. Пример, оваа нежната, Hello. Ја знаете сите, не оваа, трудно. Hello, is it me? Нежно. Is it me you're looking for? Здраво! Јеси ли мене тражила? Или оваа, рокерската. Oh, sweet child of mine. Hey, сладко моје дјете. Сладка љубави. Али, добро. Хвала, хвала. Али види, не може секој да биде турбофолк пејач. Не. Строги критериуми се у питање. Прво, треба да си вокално неспособен, као мене. И второ, кога пееш, мора да имаш скушвана веја, братче. Значи, без гужвана обрва, ти не си турбофолк пејач, како да ти објаснам? Значи, тоа ти е душата, севдахот на песмата. Значи, еве се ке дам пример. Гранд Звезди. Звезде Гранда. Доаѓа без згужвана веја. Доказ. Ја сам ти живи, доказ. И јаца Лукас го ужири. Када ти буди... Не, ово не ќе да прочи. Нема шансио да прочи. Када ти буду јавили... Не проја овој. 100% не проја. Дај други! Доја другиов со згужвана веѓа. Почиња. Песната, вози интро. Он више влага со згужвана веѓа, брат. Доказ! Ја сам ти живи! Доказ! Пази го! Када ти буду јавили... Јас Лукас... Прође, може да прође. Го гледам ке Драган Вучич у квиз, викам, пичку матер, знаеш, даваат само, го даваат Вучич у кадар, а некој шмрка позади. Викам, што е ово, пичку? И го гледам, после отвора, ао, Аца Лукас бил, бе. Со кредитна картичка си игра, нешто не знам зашто. И викам, тоа е тоа, требаше да станам турбо фолк пејач, ме сите услови ги исполнувам, вокално неспособен, згужвана веѓа, све имам. Ке пев исто као Аца Лукас, само со мијена коса. И за крај, со еј... Дали сакате уште малку? Ајде, дајте на плаво, чим сакате уште малку, ајде! Вчера имав една непријатна ситуација, абсурдна. Правам еден скетч за Ало Докторе. И вчера стварно се јавив на Ало Докторе, али од мука. И тоа беше многу јак абсурд. Викам, Бојане, стварно ли ке се јавиш на лоа, што се заебаваш, ама нема везе. Ја сега, пошто нели тоа беше актуелно, прислушкувани разговори и така натаму, сега ќе ви презентирам еден прислушкуван разговор од Ало Докторе. Замислете дека тука има околу 5-6 души околу мене тука како на прес конференција. Ало? Алло? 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 Алло, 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 бе, хеј! Алло, докторе? Јо докторот тука? Не докторот тука, еј, не е тука докторот. Добро, каде е докторот? Му се качува тренутачно на сестрата. Како тоа мислите? Не мислим, бо глуп, знам. Добро, а кој е таму? Нусрет. Одарачиново. Државен службеник, чувар. Добро, а зошто докторот не се јавува? Па му чурал главата на докторот, бе? Му чура глада деска, му се увале 300 луѓе, му се увале деска. И го попарувало, и нусето го попарувало. И зет му од влада. Го попарували тие свршуватели, тие извршуватели, не знам кога ги видите тие свршуватели. Мислите извршители? Тие свршуватели тие. Многу дрвале курот бе тие свршуватели, бе. Как
Како тоа мислите? Многу дебеле куробе ти е све се свршувало за 15 минута. Како мислите се завршило за 15 минути? Па така бе, за 15 минута му го лапале куќата на докторот. Добро, а кога ќе се врати докторот? Па кога ќе свршува сестрата бе, о глуп! Ај порт мене! И за крај... И за крај... Сакам само да се заблагодарам на моите прекрасни родители, што ме трпат овие месеци пол дена, на брат ми, на девојка ми и на сите оние луѓе кои што беа со мене на оваа турнеја во 2015 година. Да ви се заблагодарам на вас што дојдовте вечерва во дом на Арама. Многу ми е жал што овие луѓе кои што добија, мислам, кои што купија карти, а не дојдоа, и пошто имаше многу луѓе кои што сакаа да дојдат, а ете, не, бидејќи беше распродадена салата, ми е криво, меѓутоа најверојатно ќе правиме уште една представа. Ми ја наполнивте душата, ми ги наполнивте очите, ми го наполнивте срцето. Ова беше мој настап за четврти роден ден, направих 4 години стендап и се надевам дека ќе се гледаме и понатаму во вака полни сали. Фала ви Скопје, фала Македонио, јас бев и натаму сум Бојан Велевски, а вие бевте најпрекрасната публика до сега во цела Македонија. Фала многу! Македонија!